Штипскиот универзитет Гоце Делчев го доби вториот академик, професор доктор Стојко Стојков од Факултетот за образовни науки. Имав честа да бидам избран за член на Македонската академија на науките и уметностите, надвор од работниот состав. Тоа е позиција што се дава на луѓе што живеат надвор од Република Македонија. Бидејќи, мислам, знаат, веројатно гледачите дека јас живеам во Пиринска Македонија, таму се борам за правата на нашите Македонци, на самиот себе си, исто, јас сум Македонец од таму. И затоа не би можел да бидам од редовниот состав, но без разлика, тоа е многу голема чест за мене и признание, признание и за сето што сум го направил досега. Признание и за работа што сум извршил во нашиот факултет за образовни науки како историчар, признание и за сѐ што сум извршил во борба за правата на Македонците во Бугарија и за истражување на историјата на македонското малцинство во Бугарија. Како академик, во која насока ќе делува Стојков? Јас мислам да продолжам во истите правци како досега, само уште поинтензивно, бидејќи едно такво членство задолжува. Тоа носи некоја морална обврска за уште повеќе да се работи, а инаку јас продолжувам да се борам за правата на Македонците во Бугарија, продолжувам да истражувам нивната историја, продолжувам да истражувам средновековната историја, македонскиот идентитет низ историјата и едноставно на, како да кажам, на уште повисоко ниво. Од друга страна, што ова значи за Факултетот за образовни науки, од чии редови професорот Стојков влезе во Македонската академија на науки и уметности? Ова е голема чест, имајќи предвид посебно фактот дека педагошкиот тогашен факултет, заедно со рударско-геолошкиот, се двете единици од кои што се роди Универзитетот Гоце Делчев. И еве на некој начин потврда на долгогодишната квалитетна, упорна и макотрпна работа и навистина се радуваме што еден од двајцата академици на УГД е на Факултетот за образовни науки. За релативно краток временски период, Штипскиот универзитет доби два академици. Неодамна во редот на редовни академици е примен професор доктор Блажо Боев, некогашен ректор на УГД, а сега и професорот Стојков како член на МАНУ надвор од работниот однос.